Јас сум Ристиска Елизабета, професор по оделенска настава, родител на дете со посебни потреби, Филип Ристиски, кој што годинава ќе направи 25 години. Да ви кажам дека животот во семејството каде што имаме лице со попреченост не е толку едноставен и толку лесен, колку што некои може би си замислуваат, затоа што тегобите не ги чувствува само родителот, мајката, како што некои семејства мислат дека целиот товар мајката треба да го носи, товарот го носи целото семејство. Ние секојдневно, почнувајќи го денот од наутро, па до легнување, целиот ден имаме проблеми. Доколку Филип е дома, посебно за викенд. Инаку Филип, како лице со попреченост, го посетува центарот Мајка Тереза од понеделник до петок, каде што се дружи со исто така другарчиња со попреченост, а потоа мора да продолжи во државниот центар за лица со попреченост, поради тоа што ние како родители, двајцата сме вработени и мораме да заработуваме за опстанок на нашето семејство. Тој мора да продолжи таму со престојот. Се враќа дома во 14:30, а неговиот брат, кој што сега завршува трета година средно училиште, е безпрекорно дете, совесно, мора да се враќа дома, за да си го пречека своето братче и да се згрижи на секој начин за него. Значи, почнувајќи од хигиенски навики, облекување, сооблекување, јадење, се до наше враќање од работа. Така ни тече неделата од понеделник до петок, но кога доаѓа сабота и недела, деновите веќе од петок ни се претвараат во кошмар. Кога останува дома, Филип е хиперактивен. Сакаш да прекинеме да... Не. Можно е да ни се случи се и се што, затоа што тој е веќе голем. Обично може и да не нападне и агресивен е, тврдоглав, кога нешто ќе посака, сака и да го добие и да ви кажам, многу тешко со него се функционира. Доколку сакаме некаде да отидеме, многу пати сме се откажувале од сите наши потреби, шетања, прошетки, поради неговото однесување. Дури веќе и одморите ги скративме од 7 на 5 дена и веќе решивме и да не заминуваме со него на одмор, заради тоа што одморот не е одмор, како што си го имаат сите семејства кои што имаат нормални состојби некако нашите. Поради ова се само капка во огромното море или океан, не знам како да го наречам за сите овие години и сите стресови што досега сме ги доживеале, и поради сите овие проблеми што ги имаме ние, што и секојдневно, што мораме да се откажуваме од многу работи, а исто така, најжалосно е што неговиот брат мора да се откаже од многу работи, ние имаме потреба од создавање на еден дом или семејство, каде што јас би можела, или ние како семејство, би можеле да го однесеме, например, нека биде и 2, и 3 часа, и 5 часа, или еден ден, или 2 дена, за да можеме ние некако барем да функционираме како сите нормални семејства. Барам разбирање од сите институции кои што се во можност тоа да го направат, затоа што би им порачала само една. Само еден ден да ги облечат чевите што јас ги носам секој ден, кои што се носат голем товар, ќе почувствуваат тежината на животот со дете со посебни потреби. Дали сметате дека е голем приоритет за отварање на малгрупен дом во Евангелија? Преголем приоритет, заради тоа што ви кажав,
ние ќе почнеме да функционираме како и другите семејства, значи нема да имаме обврска да го оставаме некаде. Некогаш, еве, оваа година го остававме еден ден кај брат ми, веќе старите, што ни беа баба и дедо, се немокни. И таму имаме обврска, значи тоа ни е дополнителна обврска. Обврска му оставаме на помалиот син и ние веќе сме родители, значи возрастни, не знаеме животот утре што ќе ни донесе, а не па за некоја година, и ќе треба да ја оставиме оваа голема обврска на синот, кој што не е должен и тој сака да си има свој живот, и тој сака да си има свое семејство, кое што и треба да се живее нормален живот. Кога би постоел ваков дом, сите ќе бидеме, значи, задоволни, ќе знаеме дека тој ќе биде згрижен, дека ќе има за него кој да се грижи, и ние малку ќе бидеме, ќе здивнеме еден ден, два и повеќе. И очекувате дека ситуацијата во малиот групен дом ќе има луѓе стручни кои ќе се грижат на вистински начин? Јас сум многу благодарна на Центарот Мајка Тереза, кој што на вистина таму се вложи многу труд и се постигнуваат добри резултати. Многу добро се грижат за децата со посебни потреби, но тоа е краток период, значи нам ни треба згрижување за подолго време. 24 часа? Да, 24/7 дури, 24/7. Значи, згрижување за да можеме ние, како и другите семејства, да функционираме како што треба.